Vaš komentar za Skopje 2014. Ако е за најкраток опис, тоа е еден налудничав перформанс. Толку абсурден да е тешок и за разбирање. Не само затоа што ја нема својата суштина која што би требала да се толкува, туку затоа што и неговата појавност веќе станува, еве во последните колку 7 години, толку банална да граѓанинот за кој што тој треба да постои, заправо станува равнодушен, што подразбира не да не го сака, туку не може ни да го мрази тој проект. Живеењето со таа квази естетика, нашиот човек ја прима како нужност и се надевам дека ќе се потруди да тоа се смени. Нормално во целата оваа приказна стручност е одбегнувана до сега, а јас како репрезент на архитектите навистина сметам дека утре ќе бидеме сослушани. Знаете, Скопје 2014 нема ни географски, ни временски, ни економски контекст, ни културолошки, ни социолошки. Тоа е едноставно еден обид да се смени идентитетот на македонскиот народ, затоа што има претензии да даде таква порака, но не е прифатен никако во таа смисла. Смешно е да се брише историјата, да се испишува некоја друга. Смешно, не е одговорно. Не е одговорно и затоа мислам дека треба да се прозват и казнат оние кои што тоа го направија. За мене последиците од Скопје 2014 се најстрашни во културолошка смисла. Тој има чудна порака, може по-чудна појавност, нели? Но најчудно и најстрашно во таа смисла е тоа влијание на културолошкиот профил на нашиот човек. Тој не сме ова естетика наметната да ја прифати. Не сме. Тоа е зло. И јас гледам дека во новите генерации на кои што им се понудува тоа како нешто што треба да го осознаат и да го примат како критериум, гледам и се надевам да таквото нешто не се случи. Секако дека мислам за еднината, значи на нашиот човек како таков, но мислам и на градбите, тие мора да претрпат реархитектура, иако јас таквото нешто не го именувам како архитектура. Тоа е една материја. Но во рацете, во вештите раце, во промислувачките глави, ќе се најде нешто избавувачко од ова што еве како и се уште трае како еден процес што не води од ден во ден во нов културен шок. И дури не сакам ни да ги именувам нештата како панорамско тркало или не знам, некаков спомен белег на мајка Тереза, кој што тоа не е, или воопшто оно што минатото, од скорото минато па до денеска е вака напластено, у ствари нафрлано во една таква многу грда разгледница за Скопје. Како се градеше Скопје 2014? Како во сита таа нели плејада на споменици, мостови, споменобилежја и нови згради, влегоа и згради во кои што подоцна се вселија и министерства, се вселија музеи и така натаму. Мешање на функционални содржини во нашата струка е нешто што мора да има логичен редослед. Ова што е направено во проектот е апсолутно нелогично. Дури мислам и за лаичкото око и за, а најмногу за корисниците на просторот, што значи и објектите и нивното обкружување, е јасно дека
има неспојиви содржини на едно исто место и тие тош тешко или лошо или воопшто не функционираат. Затоа и постојат урбанистичките планови на ниво на детален урбанистички план кои тоа до детал го обмислуваат. И затоа е и лошо што уште во процедурата која се донесуваше одлуката пред да се донесе одлуката за Скопје 2014 фактички не се направи соодветна урбанистичка документација, туку од после. И нормално дека тоа немаше никаква научност, бар не таква базичност, туку тие случајни одлуки по однос на градбата, нивното лоцирање, нивното обликување, па дури нивната содржина, тие случајности направија една папазијанија. Колку граѓанинот од сега па натаму ќе може да влијае во донесувањето, односно во решавањето на тоа што ќе биде со Скопје 2014, колку за тоа ќе се прашаат стручните лица, архитектите, градежниците и така натаму? Нашата јавност, општата јавност, не стручната, али и стручната, нема критична маса за покренување на вакви големи прашања. Дури и ние како граѓански сектор, каде што сум јас активист, со се тоа што го правевме како процес за заштита на ГТЦ, значи го сакам ГТЦ, беше движење за спас на комплексот кој што има универзални вредности, дури и тој некако бледнееше во перцепцијата на нашиот граѓанин. Односно, таа апатичност ги опфаќа не само стручните слоеви, туку и обичниот граѓанин, кој што, на кој што му пречи немоќта. Но вистинската моќ е во негови раце, само треба да постои некоја повисока свест за тоа. Немоќта е резултат на режимот кој што владе. Режимот се менува и би требало да се смени. И затоа е добро да граѓаните знаат дека е во нивни раце, да кажеме, следното политичко одлучување по однос на се она што е нивни интерес. Особено е нивни интерес јавниот простор. Така да очекувам да во таа смисла граѓанинот биде поагресивен и попромислувачки, попродлабочено. Може би е потребно и да се прочита, да се препознае намерата на политичарите кога се трудат да освојат власт и нудат некакви проекти или рози, што и да е, што стои зад тоа. Инаку и нашиот законодавен систем не е совршен и тој допрва треба да созрева за да ги следи демократските процеси на овие простори, на што оваа земјичка е сепак колку мала, толку и млада. И треба допрва да созрева, но деструкцијата во таа смисла е затоа многу пострашна. Ако ние сме направиле некаков исчекор во првите 10 години на постоењето на оваа држава, многу е болно да се враќаме наназад последните 20 години. Особено ни е тешко на нас, генерациите кои што сме вложиле во тоа нешто, затоа што се има впечаток дека на помладите ја оставаме државата во бедна состојба. И тоа е нешто што навистина е депресивно. Постои ли можност Скопје 2014 да ни остане како спомен и наследство од овој период? Дали ќе можеме до темел нешто да промениме и да го смениме ликот на градот? Или ќе се носиме, ќе ни остане како црна дамка? Вашето мислење? Јас како заљубеник во Скопје, сметам дека ликот на градот стално ќе се менува. Дека и оваа промена е некаква судбинска која што ни се случува и која што ќе одживееме. Зависно од нашиот однос, еве, кон градот како субјект, ние ќе го надминеме на начин, се надевам, на начин кој што ќе биде доволно коректен и цивилизацијски. Во која смисла? Како што настануваше тој проект,
без никаква аналитика, студии, без соодветна визија и без обнародување, што е многу битно. Така сметаме дека следните чекори, бар јас, може би ова веќе лично мислење, треба да бидат на ниво на проценка, што е тоа што треба да се отклони, што ни штети, а што е тоа, значи, да се одмери, а што е тоа што ќе треба да остане. Има некои последици кои што едноставно се непоправливи. Таа девастација на простор, како ние што ја нарекуваме во нашиот речник, значи да просторот веќе ги нема референците што ги носи, не е употреблив, бар некако што бил пред тоа, е најочигледна во регулацијата на река Вардар, каде што имаме никнати нови проекти, кои што, нови оградби, кои што се исто толку безсмислени како и останатите, едноставно не мора, не треба да бидат на тоа место и такви. Но тешко е да се каже дека регулацијата на река Вардар ќе биде во функција по овој атак на неизе што е направен со тие градби. Значи, остануваат некакви лузни со кои мене Скопје ми е пак убаво. Или ќе биде. Можно е на крајот и природата самата да си го направи своето и да направи бришен простор. По однос на тоа, природата, односно времето, нели како викаат, забот на времето, една излитена фраза, али да, материјалите со кои што е изградено, и за тој термин се прашувам, зашто многу често ние го употребуваме изразот на сценографија, што асоцира директно на, навистина, многу слаб квалитет на материјалите и очекувањата се да тие бидат многу брзо разбиени, разорени, уништени, или пак ќе побаруваат огромни средства за да се одржуваат. Значи, секоја стиропорска облога, така, нели, тие се некои се од стиропор, некои се од други материјали, меѓутоа таа облога така поставена брзо ќе се амортизира и уште нешто представува навистина многу висок ризик од пожар. Многу висок ризик од пожар. Тие материјали се лесно запаливи и ние како фела навистина апелиравме дека е опасно, дури имаше еден пожар уште во градбата и тоа нешто се требаше да опомене, се требаше да, ако не друго, да се застане со реализацијата. Значи, мојата конечна порака е мораториум на проектот Скопје 2014. Тоа значи зауставување. Еве ќе видиме што е и како е направено до сега, но не повеќе. Ако може да се застане. Значи, наједноставен момент на преиспитување. Ќе видиме што понатака. Но, да не се гради, да не се гради повеќе, да не се улага повеќе. И тоа е болниот момент за нашава сиромашна држава. Немаме ние такви ресурси, таков буџет да си дозволиме над 600 милиона евра за декор.